Па спрема правилникот за безбедност и сигурност на водата за пиење, слободно можеме да кажеме дека Берово има прилично квалитетна вода за пиење, што одговара на сите параметри спрема законот и микробиолошки и физичко-хемиски анализи. За нас релевантни институции, значи ние одговараме исклучиво за водата за пиење која што излегува од кај нас од резерварот. Главни ни се и надлежни на нас ни се Центарот за јавно здравје Кочани, Институтот за јавно здравје Скопје и паралелно на тоа тие доаѓаат и земаат анализи. Институтот за јавно здравје Скопје зема еднаш годишно, додека Центарот за јавно здравје Кочани ни зема два пати месечно или преку две недели. До сега не ни се случила да има неисправна анализа. ЈПКР услуга Берово како јавна институција не е одговорна за езерото, значи ние одговараме само за водата за пиење. Си има други институции кои се занимаваат со тоа. Инаку за анализите кои што се од Универзитетот во Гоце Делчев, во Штип, за квалитетот за водата за пиење нема никакво влијание. Меѓутоа има големо влијание врз мислењето на населението кое си поврзуваат од таму пиеме вода, па суровата вода ја поистоветуваат со водата за пиење, што се два различни поими. Беровчани пијат квалитетна вода. Слободно општината нека си најде некоја друга акредитирана лабораторија и нека ги направат анализите, тоа ќе биде уште подобар репери за нас како станица за производство на вода за пиење.